Бранителот на трофеот работнички и прволигашот од Тетово Тетекс на 24 мај на арената Филип II во Скопје ќе играат за посакуваниот трофеј од фудбалскиот куп на Македонија. За популярните романтичари тоа ќе биде трето куп финале во низа, во кое ќе атакуваат на рекордниот трет куп трофеј. Во полуфиналето работнички Пелистер, идентично како во Битола 1:0, па пеналите одлучуваа за патникот во финалето. Единствениот гол го постигна Бојович во 38-та минута, а работнички беше подобар во пенал рулетот со 5:4. Освојувачот на купот од 2008-та и 2009-та работнички стигна до трето финале во серија. Во купот и ќе брка рекордна титула во низа. Да, романтичарите се во игри и во двојната круна, откако Светската фудбалска федерација FIFA денеска со нов допис објасни дека одлуката за суспензија на Прилепчани треба да важи од 5 август 2009 година, со што се бришат автоматски сите постигнати резултати на победа во домашното првенство во сезоната 2009-2010. Табелата сега доби нов изглед, па на три кола пред крајот работнички повторно е во трка за титулата, бидејќи заостанува зад Ренова достижни 5 бодови. Ренова сега има 52, а работнички 47 бода. Кажи!